Учениците на Севлиците и вработените во основното училиште Малине Бабиванова утре со свечена програма ќе го одбележат патрониот празник на училиштето. Свеченоста ќе се одржи во центарот за култура Бели Мугри со почеток во 19 часот. Основното училиште Малине Бабиванова на 7 април слави 31 година од постоењето по повод патрониот празник на 6 во 19:00 часот во центарот за култура Бели Мугри. Ќе има свечена академија, а на 7 во 9 часот е положување на свежо цвеќе на бистата на патронот од страна на ученичката заедница, од страна на представници на локалната самоуправа и од сојузот на борците, односно бивши вработени од Малине Бабиванова. Активностите продолжуваат утре ден, така во училишниот двор пред бистата на патронот, делегација од општината и вработените во училиштето ќе положат свежо цвеќе.